Белата фонтана беше изградена во 1977 година, беше авторско дело и го симболизираше хелиоцентричниот сончев систем на Никола Коперник, со уметничка порака за опстојувањето на човекот во Вселената. Проектот за фонтаната бил подарок од скулптор од Полска и со неа се славеше и обединуваше културното и духовното наследство на Битола и Полска. Белата фонтана и просторот наоколу беа изработени, облепени со реномираниот прилепскиот бел мермер сивец и сивобелиот чашка. Фонтаната битолчани ја чувствуваа како символ на младоста во социјализмот и беше препознатлив белег на Битола. Во последните години Белата фонтана беше символ за негрижата кон културното наследство. Оставена на забот на времето, без никакви поправки или одржување, дел од белиот мермер однесен, а останатиот, целосно покриен со графити и плакати, беше во процес на распаѓање. Општината, наместо да се погрижи за овај култен споменик со реконструкција и реставрација, реши да ја урни во 2016 година.